На втората фестивалска вечерке настапи младата холандјанка со турско потекло Каршу. Со своите 26 години зад себе има издадено неколку албуми, а пред еден месец ја доби наградата за најдобар джез музичар во Холандија. Се појавува како композитор, аранжер, пианист, вокалист, така што и предвидуваат убава кариера и ја најавуваат како идна звезда. Фестивалот ќе се одржи на 5 и 6 ноември во големата сала на Центарот за култура во Битола со почеток од 20 часот, кој е организатор на фестивалот и е поддржан од Министерството за култура. Како придружна програма на фестивалот во ов програмата ќе настапи News Park Jazz Оркестар од Србија, составен од 15 млади музичарки. Според програмата ќе настапат во Порта Jazz веднаш по настапот на Каршу.